Привремен стечаен управник истражува дали Штипски бетон, кој пред неколку години беше една од најголемите градежни компании во земјава, ќе замине во стечај. Тројца доверители до Штипскиот основен суд доставиле барање за отварање на стечајна постапка за компанијата Бетон, позната на јавноста како најголем изведувач на проектот Скопје 2014-та. Незиното име се слушаше и во бомбите, кои како доказен материјал завршија во специјалното јавно обвинителство. Закажана е предходна постапка, односно рочиште, на кој што ќе се изнесуваат докази и извештаи и по изнесените докази ќе се одлучи за предлогот. На 13 јуни, кога е закажано ручиштето, судијата ќе утврди кои се доверителите, нивните поверувања, имотот и долговите на Бетон, пошто ќе следи и носењето на одлуката дали да замине или не во стечај. Оваа компанија пред неколку години беше втор по големина играч во македонската градежна индустрија. Со изградбата на 7 објекти во проектот Скопје 2014-та заработи околу 55 милиони евра. Проблемите почнаа да ги чувствуваат вработените од лани, кога неколку пати ја прекинуваа изградбата на новата болница во Штип, поради неисплатени плати. Бетон на овој објект работеше како подизведувач, а тендерот го има добиено грчки Интеркат. Телма неколку пати информираше дека договорот меѓу овие две компании е раскинат, пошто Интеркат самата продолжи да ја гради болницата, а вработените на Бетон преминаа во оваа фирма.